Се слуша? Благодарам, министре, на репликата. Јас, како што ви кажав и на комисијата, навистина сакам да верувам и верувам дека имате добра намера, сте направиле анализа, можеби сте имале едно наследство од претходната министерка која што, за жал, дојде во министерството да донесе само еден закон, закон за високо образование, кој што, еве, се гледа дека после една година нема да го издржи тестот на времето и ќе треба да се коригира, но принципиелно, јас ќе ви повторам зошто ние денеска нема да гласаме, мислам дека ви е јасно, а со амандманите ќе ја видиме и вашата спремност дали вие ќе ги прифатите амандманите, затоа што ви кажав, 18 конструктивни амандмани имавме за Законот за високо образование, ниту еден не беше прифатен од Министерството за образование, без разлика кој го води. Благодарам.